Од мајка ми бев поттикнат. Имаше еден настан на времето, Виолета Томовска, кога стана активна за ракот на дојката кај жените, каде што исто така се пробуваше да се пробие и приказната за овие прашања и мајка ми, се сеќавам дека стана од публика за да им покаже на другите, отиде го гушна човекот, за да им покаже на другите дека тоа не се пренесува вака, бидејќи луѓе вака се тргаја од публиката. И тогаш јас сватив дека тоа е една доза на активизам кој што навистина придонесува за подобрување состојбата. И токму, всушност, несвесноста, која што веќе ја спомена, и беше и клучното зошто секој пат на повикот на тие кои што се обидуваат да ја покренат свеста, секогаш одговарав позитивно. И зошто сѐ уште сметам, иако мене можеби, и како и на невладините, си велите, аман 15 години за истото, 15 години, но вие сваќате дека доаѓаат нови генерации. Тие генерации исто треба да бидат едуцирани и истата едукација треба да ја поминат, за да може да бидат свесни дека треба да го знаат својот ХИВ статус.